Штипската депонија е во голем ризик од лесно запалливи и експлозивни отпадни материјали кои тамо се фрлаат претежно од индустриските контејнери, вели директорот на јавното претпријатие Исар, Кире Зајков. И затоа апелираме и замолуваме да внимаваме сите, бидејќи свесноста за нашето јавно здравје е доволна причина да при изнесувањето на нашиот отпад направиме примарна селекција и не фрламе во контејнерите наменети за комунален отпад, повторувам, лесно запалливи материи, материи кои можат на овие високи температури да бидат причинители за пожар. Исто така, апелираме и замолуваме да пристапот кон депонијата не биде лесно достапен. Од овие причини пожарот на депонијата е невозможно да се контролира. Од јавното претпријатие Исар до регионалниот ЦУК поднесоа барање. Бараме од нив да во периодот кој следи, бидејќи се високи температурите, да пристапот до депонијата и самата депонија и нејзиното опкружување, бидејќи станува збор за непланска депонија и неоградена депонија и пристапот до неа е можен од повеќе места и од повеќе насоки, биде ограничен простор и биде забрането движењето и сите оние лица кои, притиснати од тешката финансиска состојба, ја наоѓаат својата егзистенција во селектирање или притуркање во самиот отпад кој се наоѓа на самата депонија, односно, повторувам, да во периодот кој следи, додека трае ризикот од високи температури, овој пристап биде ограничен за движење од страна на физички лица. Поради сериозност на целата ситуација, повторно се упатува апел кој мора да се свати многу сериозно, вели Зајков.